Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Зошто е таков? Зошто е таква перцепцијата в печатокот за вас? Врти случаи секогаш ста под врз стечените управници и стечените суди. Ај прво тоа да го разграничиме. Зошто доаѓаме во ситуација и на вас да ви е незгодно што сте стечен управник? Добар ден уште еднаш. Поздрав до вас како водител, поздрав до вашиот ценет гостин и до слушателите на Радио Канал 77. Ме радува околноста, фактот што многу оддамна и за прв пат, барем после толку време, еве во некој медиум се пројавува интерес за разговор малку околу стечајот. Стечајот е една непопуларна категорија. Да не изумиме да кажеме дека стечајот е економска категорија и сам по себе стечајот или банкротот, што би го рекле западњаците, банкротот сам по себе значи пропаст, пропаѓање на економскиот систем на една фирма, на една компанија. И нормално е дека штом нешто пропаѓа, има и негативни импликации за целокупната и работна средина и малце пошироко. Е, кога нешто пропаѓа, во случајов кога одредена фирма ќе падне во банкрот или ќе се отвори стечајна постапка по нашите прописи, се назначува стечајен управник. На пропадната работа, кога стечајниот управник по сила на закон треба да ги испрати работниците на агенција за вработување или порано биро за вработување, нормално дека овај стечајниот управник нема да биде популарен прво кај работниците. Втора работа, спомна почитувањиот господин Костовски, економскиот дел, дека фирмите кои ќе западнат во стечај во таква една тешка финансиска состојба се прилично исцрпени економски, финансиски, една работа. Втора работа, на терен се наоѓа физички капацитетите, фабричките капацитети, да речеме, во една компанија, каде што се прилично оштетени, да не можат и во функција да се стават, виталните делови фалат. Е, сега, при таква една состојба, доверителите се заглавени, што работеле како комитенти со таа компанија, со тоа предпријатие поранешно, нели? И така натаму, доверителите не можат да си ги наплатат своите побарувања, мака мачат, а не биле свесни додека работеле или не биле доволно внимателни да ја следат ситуацијата со сегашниот стечен должни да кажат, за да преземат нели одредени действија за наплата на своите побарувања. И сега, од една страна, пред малку спомнав, работниците, за нели пред некој време, пред неколку години, кога беа маса од работници испраќени на завод за вработување, од друга страна, ви се доверителите кои тежнеат да ги наплатат своите побарувања, а не може, не постојат услови едноставно за нивно коректно обештетување за нивните побарувања. И нормално е дека некој треба да биде виновен. Во таква ситуација, го начина господинот Костовски и вие како водител на емисијава, во таква една ситуација никој не се прашува каде е раководството на таа компанија што паднала во стечај. Каде се директорите, каде се управните органи, каде се надзорните органи, каде е целокупниот менеджмент, да значи и одговорност да поведе за ситуацијата. Ај вака директно да го поставам прашањето, да го сватиме поинаку. Само да довршам, господине Стори. Да, поведе. Значи, само да довршам, тоа е круцијалното прашање во суштина. Значи, никој не се запрашува каде се тие луѓе што доведоа компанијата во стечај. Каде е нивната одговорност и нивната и кривишна, и материјална, и економска одговорност. И најднаш, после месец, два или три, ова ви го кажувам пракса, после месец, два или три, од кога ќе се отвори стечената постапка, тоа едно мирување, да го кажем по знак на водници, на целата работа, најднаш, после тоа, сите се вртат против стечениот управник. Стечениот управник е крив што не работи фирмата, стечениот управник е крив што не се придонесите платени на вработените, стечениот управник е крив што не можат плата да земат вработените и така натаму, и така натаму. Значи, не може, беше спомнато предходниот разговор, го слушав внимателно, многу добро беа ставени акцентите на главните работи, главните проблеми. Значи, стечениот управник, кога доаѓа, кога е назначен веќе
во постапката, доаѓа на празна жиросметка. Не на празна, него минусна жиросметка, впрочем и затоа се отвара стечајна постапка, нели? И се отвара нова жиросметка која почнува од нула. И замислете дека од тука натаму почнуваат сите позитивни или негативни, особено негативни. Ај малку само критика. Кај да. Стечајните управници. Е са лаичко прашање. Да. Рековте, никој не го поставува прашањето како работеле директорите, што ја довеле фирмата до тоа дереже. Дали има стечаен управник кој што која направил отпосле анализа, пуштил кривична пријава за нив? За нивна одговорност. Вака ќе ви кажам. Не знам дали може така, меѓутоа секој може да поднесе кривична пријава. Ако може, вие како може. Петров, во една фирма, анализирајќи, добивајќи податоци, купајќи кои што порано ги немале, дали сте го информирале МВР за тоа или обвинителство? Веднаш можам да ви кажам на тоа прашање. Се поставува многу често. Значи, улогата, задачата на стечајниот управник не е истражен орган да истражува истражни постапки, да спроведува и да спроведува кривишни постапки. Улогата на стечајниот управник е стечева. Ако тој почне да се занимава со кривишни постапки и со истражни постапки, ќе му залута, ќе му избега другата работа за која е поставен. Дали ме разбирате? Значи, има една работа што господин Костовски ќе ме потврди. Нашиот закон е продоверителски закон. Нашиот закон се грижи за интересите на доверителите и стечајниот управник работи во интерес на доверителите. Доверителите се тие, со еден спор, меѓу другото, што можат да поведат и кривишна истражна постапка или не знам каква постапка, или постапка за обештетување на нивните поварувања во пред други надлежни институции, а не стечајниот управник. Стечајниот управник го презентира извештајот за сето она што го нашол при отворањето на стечајната постапка. Пазете, тоа е круцијалниот момент. Стечајниот управник го констатира тоа во еден извештај за економско-финансиска состојба. Каде се после тоа сите други надлежни институции, органи и доверители, а доверителите беше спомнато негде во вашата емисија, учествуваат и вработени, учествуваат и сето тоа во органите на стечајната постапка преку одбор на доверители и така натаму. Каде се тие да поведат, се прашуваме тогаш одредени постапки. Зашто се прашуваме само за Копачка кратко. Вашето име се спомена, некој слушател, дали е точното? Не, јас не бев, не сум бил во Копачка, предпоставувам дека тоа е Кичево по слушањето. На тој терен не работам, јас сум во Скопје присутен и околина, но не сум бил во таму назначен во таа постапка. Не знам што се случило и не можам да коментирам, би се оградил. Добро, имаме слушател, бидете на линија, сака да постави веројатно прашање. Добар ден. Сакате. Ако сакате уште на работа само, беше спомнато... Не, гледате на линија, ке разговараме, повелете, кажете. Копачка, поводите Копачка, па и другите разговори што беа. Се враќаме 95-та, 96-та или 2000-та година. Се враќаме назад 20 години. Некои рецидиви сега ги коментираме, што веќе не се актуелни. Дайте напред да гледаме малце, што со стечајот беше спомнато, која ќе се отвори стечајна постапка што понатаму и тоа. Значи, да, и за директивата европска ќе зборуваме за тоа. И вас ќе ја прашам за законската регулатива за имплементација на тие нови регулативи. Значи, ние разговараме и со вашата колешка кога разговаравме. Да. Зошто се уште тие рецидиви ги носиме и сега се враќаме назад за некои постапки и од некои колеги што не ни се колеги, тие не ниту добија лиценци по законот за стечајот 2006 година како една голема преокретница во законодавството на Македонија. Зборуваме за стечајни постапки пред 20 години, 20 на години и за кривишни постапки сега се наметнува некоја интенција дека сите стечајни управници се корумпирани, сите се овој митаџи, што би рекле вака жаргонски и така натаму. Зборуваме за некои многу минати времења пред 20 години. Слушател, добар ден. Повелете кратко, само затоа што немаме многу можност да ви... Ало? Ало? Да, повелете. Да? Вака, јас имам еден пример кој е активен стечај, сегашен стечај на првата фирма и ќе го кажам само примерот. Значи, примерот е реален, нема да употребувам имиња заради тоа што се уште е во постапка. Значи, фирма А има поварување од 3 милиона денари од фирма Б. Бидејќи не може да ги наплати, се договараат
значи се договарят на предходна соработка, да вземе от фирма Б роба във вредност от 1 000 000 денари овој месец и наредните 3-4 месеца да се затвори тоа салдо со роба. Во меѓувреме, после тоа 1 милион, фирмата не е одговорена на полиција и се одлучуваме на тужба. Во меѓувреме не сека да подпише ни компензација за истото. Добиваме на основен суд, добиваме на апелација, имаме извршна клаузула на 3 милиона денари. А имаме приложен и документ дека веќе имаме набавено роба од 1 000 000 и бараме 2. Меѓутоа, во меѓувреме фирмата оди во стечај, а пред стечајот 2 дена тие поднеле тужба за 1 милион денари. Значи на фирма на која должат 3. Е сега, во стечајот ние не можеме, сме доверители во стечајна маса, но во меѓувреме тие добиваат на апелација. Дека ние сме им должни и преку извршител ни собираат 1 000 000 денари стечајни од управник не сека ни да слушне дека има долг спрема нас. Ако може некој од вашите соговорници... Благодарам ти, да... го коментираат и Петров и Костовски, имам уште еден слушател, да само да го пуштиме. Добар ден. Ало, добар ден. Веднаш може да одговориме. Бидете на линија за слушател од вас жива. Краток одговор од Петров и од Костовски. Ајде да бидеме по-динамични. Повели Петров. Може ли, како стечен управник, веднаш ќе одговорам. Овој соговорник од ваш се појавува како доверител. Сите доверители во рамките на законот за стечена постапка која ќе се отвори, стечена постапка на должникот, треба да ги пријават своите поварувања по основ по кој што поваруваат од стечен должник. И тука апсолутно нема дилеми. Треба да се пријави фирма А или која беше таму, како беше кажано од соговорникот да, вашиот. Тоа е вашиот одговор. Костовски? Ќе кажам и за ова, меѓутоа само да спомнам нешто за законот за присилно појавнување стечај и ликвидација, кој што беше интересен за оние стари нестечаи. Сите решенија за отворени стечајни постапки ние ги доставувавме до основно јавно обвинителство. Аха. Го храни. Тоа е она што и они не ги враќаат, тогаш не знае што да прават со решенијата, а не е да не треба да не знаат него по закон, мораше да ги испитаат сите околности зашто дошло до тоа. Значи врти случај пак судството обвинителство. Ова за судството е на една страна. Тука ние си ја вешевме својата должност по закон и ја ги доставувавме решенијата. Зошто јавниот обвинител не преземал дејствија понатаму за органиве на уперување и за не знам за кого, тоа е друга работа. Одека ја мислам исто, треба да се пријават побарување, па да, исто треба. Добар ден, друга слушател да го вклучиме. Ало, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Е, добро водител, не ве слушам, затоа реков уште еден добар ден. Ајде за една минута и пол да ви кажам една слика на нешто тако, сакате. Пошто ајде, минута и пол. Еве, стечајот од 92-3 набаму, испадна како COVID-19 сега, што е, значи, тоа стечај 93 ќе испадне, што сега доведе и Македонија во стечај, а еве како беше тоа доведување. Господино Клусев, што беше... Ај, вака, да бидам пред... COVID-19, колкава смртност има? 5%? Кај стечајот смртност е поголема? Помал. COVID-19 е вирус помал. Па, верно, ти го споредите со COVID. Стечај 93 е поголем вирус, да. Тоа господин Клусев пред тоа бил, каде бил, за да биде професор и учел по луѓето што ги учел, предавал. Ги собра директорите во Кратово 92-та цвета, тука мислам дека беше, и за да каже како да се приватизираат фирмите. И им вели, абе вика че ги приватизираат, како бе? Треба да крадеме. Абе ќе крадете? Абе не речем, а кој ќе одговара по? Абе нема да одговарате. Така испадна стечајот. Така испадна стечајните управници. Така испадна сега стечајни владетели. Македонија ја одведува во стечај. Тие пусти наши квалитетни... Е, од тогаш Силекс почна да станува туѓа. Од тогаш Макбанка БС почна да станува собственик на некои работи. Па да веќе печеста, ја му велам. Абе, како со Бранко ти... Абе, мора да идам да ми даде телевизија, иначе нема да ми даде. Ајде, добро, на оди. На кого му велите? На Дзинго или на Стоменов? Абе, Макбанка БС, знаеш, тие сега да не помува. А беа едниот и другиот со Бранко еден период. Абе, немаше, едниот беше на БС, не може да биде и Дзинго на БС. Добро, благодарам, уште еден слушател. Добар ден. Знам дека е голем интерес, тоа мораме да ги пуштиме и нашите соговорници.
нашите гости. Добар ден. Добар ден. Значи, по стоти пат да повториме дека е беше измислен тие раните 90-те години, еден софистициран систем на крадење, кој што до максимум го искористија во своето крадење, постечките тогашни функционери, и до максимум го уништија македонскиот работник. И сега емисијата вие започнувате со тоа, со судбината на стечајната управничка. Многу нас ми е гајле, што смо поминали низ овај стечај, што се случува, што се случило и судбината, каква била на таа стечајна управничка. Не, како пример го вадиме тоа. Абе, кој пример не интересира? Па, бе, дури во своја безобразност стечајните управници се сдружиле во сдружение на стечајни управници, во, како изгаш, во комора. А што е со судбината на оној 4000 вработени, например, во Астиво, кај што испомнувавте во стече? Или судбината на тие 2700 мој од Битола текст? Што имам јас како корист од овој сега стечајните тука што... Битола текст се е завршено, ликвидирано? Битола текст не веде ни до стечај, во тоа е трагедијата на многу тие работи. Дека беа сите тие разрушени... Епа, зошто тогаш стечајните управници не се виновни? Затоа што џабе ја матат водата тука, дека затоа што треба ова да се забори како тема. Готово е, свршено, кој украде, украде, кој зеде, зеде. Како ќе му и вратите нервите и скинати на сите тие 4000 од астиво и болести што си владаја луѓето? На сите тие што не можеа да, што не знаеш што да прават денот и денот му траеше по 100 сати со празен фрижидер. Кој ќе ми врати мене тие 4 години неплатени придонеси и 32-3 плати? Овие стечајните управители, а били немам јас ништо со тоа. Значи што, значи ти само правиш попис во украдена фирма. Каква корист од? Да. Благодарам. Или, например, случај му што ова. Или, например, да. Ова е биле, ние не сме криви за ништо. Абе, дали си ти свестен човек колку се украде, може и дупло појте се украде од стечајната маса на тат банка? Знаеш таму каков ршум направи, како покривање на трагите направија стечајните работници? Како може вие да се тргнете од сега настрано се тото, а сте пикнати во криминало и решавате ѓом ти нешто? Ни не решавате вие тото. Само го дражните појте... Добро, благодарам за ОНТО. Петров, Костовски, коментари, но... Да. Значи, пак се враќаме на тоа дека голем е товарот на тие стари случаи, тешко може да се изе. Па имаше... Не, голем е... Ја да почнам. А имаше некои чудни заклучоци од вашиот слушател, меѓутоа, мојам да кажам дека таква е генералната перцепција. Тат, воопшто никој не земал пари од некого, тоа некој земал во штедачите... Така да беше сосема друго нешто. Во стечајот, што да прави стечајниот управник и судијата, кога немало више ни немало пари, отишле сите пари, отишле пред стечајот. Имот немало тат? Имотот беше впаричен, дури државата, ако се сеќавате, донесе посебен закон за обештетување на штедачите. Дури ја се сеќавам и АЛФАЕС во Скопје. Но, да. Истото беше. И тој беал во АЛФАЕС и во ТАД беал судени и директорите и основачите, да. Беа во затвор, парите не се вратија. Петров? Така е, се сложувам, а некои чудни коментари. Прво, ние не сме се сдружили сами од себе, да биде јасно на целокупната јавност. Сдружувањето е согласно закон за стечај, по сила на закон, што би се рекло, како комора на стечајни управници. И сакам да истакнам дека ние сме едни од ретките Македонија како држава, каде што стечајните управници е воведено како професија и каде што постои комора на стечајни управници. Значи, тоа е законска категорија. Не е му текнало на некој ќе се организира или ќе се сдружи во вакво сдружение или такво сдружение. Во делот на фирмите што беа спомнати, господинот Костовски ги спомна банките или штеделницата ТАТ и така натаму, не би коментирал. Тоа е познат случај во јавноста. И се знае, таму имаше и кривични пресуди за основачи како беше таму и така натаму, но тука не беше улогата на стечениот управник никаква, дури нели имаше и некоја обештетување што спомна господинот Костовски. Во делот Астиво беше спомнат. Јас пак би се повторил само. Дали некој од Астиво одговараше, Астиво не го однесе стечајните управници во стече? Дали некој од Астиво... Еве, вие сте од Штипјанец и радиото е Штипско. Дали некој од Штипа одговараше на Стиво што отиде во стеч? Не одговараше никој, мудрото раководство. Така? И сега ние, велиме, пак стечајните управници се сдружиле и направиле и така натаму. Тоа е факт. Ние
ние и Костовски што го зборува, ја себе, ние го овој го зборуваме она што е реалноста, ја зборуваме фактичката состојба, ништо не измислуваме. Благодарам. Да, само да ве прашам, вашите анализи што покажуваат? Колку се успешни, колку се завршени, кои се најдолго трајни стечени постапки во државата и дали, конкретно прашање, еве, судиите имат совет кој што ги им прави надзор, ги контролира. Кој ве контролира вас? Лиценците полагате за нив, ви ги издава Министерството за економија за време трајање од 3 години. Има ли примери кога на некој не му е продолжена лиценцата или Министерството за економија мислам дека има право да ви одземе лиценца? Можете и вие преку тоа што го споменавте, ако не дадете членство, членување во комората, не може да конкурира за лиценца. Ај тоа да ми го објасните, меѓутоа прво кажете ми за анализите што ви покажуваат и кога ќе видите дека некоја постапка трае малку подолго, дали како комар имате право да интервенирате, да сугерирате, да притискате кај вашите членови? Велете, во делот на анализите, на жалост во Македонија, ние со господинот Костовски многу пати сме го дискутирале заеднички, тоа не е и заедничко размислување во телата каде што членуваме. На жалост, во Македонија не постои една унифицирана овај институција, организација која што би се грижала, како да кажам, која што би водела статистички податоци, кои стечени постапки, колку време траат и нивната успешност. Комората на стечени управници не може да го спроведува тоа, нема капацитет и нема надлежности согласно законот за стечи. Значи, убаво би било кога на ниво на Македонија би постоела таква институција, некоја дали во Министерство за економија, дали некаде, не знам каде, но тоа треба сепак на државно ниво да се размисли, за да може, еве ова што го наметнувате, сега што го прешувате, да би можеле сите стечени постапки да бидат на едно место сконцентрирани, за да знаеме нивно време трајање, висина... Да може евалуација да се прави, да. Па може би некоја невладина организација би можела да се вклучи, да? Па невладина, јас би рекол, може и невладина да се вклучи, секако дека може, но би рекол дека соглед дека интересот е сепак заеднички тука на сите субјекти инволвирани во стечеот како економска категорија, тоа би требало да биде низ институциите на системот. Иначе невладина организација би била добредошла нејзината помош од тој аспект, а ние како комара секако исто би се вклучила. Е кратко околу лиценците, тоа што ве прашав, каква е процедурата? Во делот на лиценците и во делот на контролата на работењето на стечениот управник, значи има повеќе механизми на контролата на стечениот управник, на работењето на стечениот управник. Имаме прво, со оглед дека стечената постапка се спроведува во судот, прво стечениот судија мој контролор на работењето. Второ, постои одбор на доверители во рамките на стечената постапка, кој што се грижи за донесување на одлуки и за работењето на стечениот управник, има право да побара во секое време извештај од стечениот управник за било која категорија во работењето на стечената постапка. Понатаму, собранието на доверители исто така е контролен механизам. Значи, тоа веќе направивме три овој механизми. Во Министерството за економија исто така постои едно одделение за стече, кое што преку тоа одделение се спроведуваат одредени контролни активности во работењето по однос на одредени преставки, поплаки и така на тоа за работењето на стечениот управник, со оглед дека Министерството, спомнате и вие, со оглед дека согласно законот за стече, Министерството за економија надлежно за издавање на лиценците и за одземање на лиценците. Значи, тоа е уште еден контролен механизам и четврти или пети механизам е комората на стечени управници исто така, каде што одредени учесници во стечените постапки се обраќаат со позитивни и негативни, се разбира овде за негативни збориме, за контролен механизам, каде што комората на стечени управници преку своите органи, дисциплински органи, комисии за барање и престарки, така натаму, исто така спроведува одредена контролно... И колку лиценци се одземени до сега? Моли? Колку лиценци се одземени до сега?
или одбиени да им се даде лиценција на некој што сака да продаде. Има, ние ја немаме таа евиденција, имаме парцијално, нели, но сублимат има министерството за. Колку вие сте одбиле да им дадете членство? Имаме на одреден број стечени управници во изминатиот период. Сега јас не сум во можност точна бројка да ви кажам. Меѓутоа има такви бројки. Има такви случаи. Имаме такви случаи, тоа сакав да ви кажам. Имаме такви случаи каде што по одреден основ, законски основ, е одземено членството на одредени стечени управници и со тоа фактички се доставува известување до овај за одлуката, се доставува известување до министерот за економија, кој што е надлежен, она што предмалку го кажав, за давање и за одземање на лиценцата. Господине Петров, да привршуваме со вас полека. Вие сте познат по тоа што бевте стечен управник на еден, сега сте и уште сте и сега сте и на еден телевизија, се некако со медиуми и со бројки, со еден. Ви со се поврзани, да. Работите. Конциденција. Молам? Конциденција со единица, да. Со еден. Кажете ми нешто за тие кратки, кратко кажете ми за тие Аеден, собственикот излезе од затвор, стечеот уште трае. Еден ТВ уште не е осуден. Собственикот и синот кој што е главно обвинет во аферата Рекет. Неколку детали околу тоа, празни беа фирмите, немавте пари за обештетување, колегите, дали има можност од еден ТВ да се обештетат, повелете. Па вие некако со прашањето измеѓу редови и одговорот го дадовте. Тие стечени постапки ги спомнавте и кривишните постапки. Јас сепак со оглед на сензитивноста на материјата и стече и кривишни постапки не би се впуштал во детали. Стечената постапка над телевизија е скоро и да е завршена, формално може би само не е избришена и така натаму. Еден телевизија е сега скоро, од оваа година, да кажам, јануар месец, крајот на јануар, почеток на февруар се отвори стечената постапка. Во март месец почетокот, ошто познато е, настапи епидемијата, пандемијата, не функционира судството, не функционира, впрочем, да не бидам погрешно сватен, не функционира целокупниот економски систем, не само кај нас во Македонија, него општо и во светот, значи се е блокирано и ние фактички сега не функционираме. Вака мала една упадица, значи ние не сме ни на минималец сега. Наградата не ја чепнавме никако, она што е исто така многу за одредени структури многу така некогаш знае да биде индикативно. Значи, ние сега, еве, за вас и за јавността ќе споделам, ние не примаме плата. Некој викат, лесно ти е тебе, државата нели те плаке. Нас не плаке никој, државата не плаке. Ние сме, она што сум го кажал и предходно и многу пати, законот така предвидува, не комората, на вашиот сајт колешката пишала комората лимитира, комората не лимитира, законот предвидува формула, има посебна табела за како се пресметува наградата и така натаму. Значи, ние не сме од плата месечна, да се разбереме. Ние сме од завршена работа и што значи сега во ова пандемија на неработење, ние не примаме ни минималец, не зимаме ништо, не добиваме и немаме од кога да добиеме. А до кога ќе... Петров, последно прашање. Кратко, вашите согледување искуства. Што покажуваат вашите согледување искуства? Кратко, што треба да се промени, стечаите да бидат поефикасни, побрзи, па и како што рековте, наградите да бидат поголеми за стечаните управници. Со тоа и впечатокот негативен ќе се избрише или ќе почне да се брише во држава. Да, беше нашето на почетокот на вашиот разговор од Костовски. Треба да се смени свеста и совеста и кај органите на управување, прво, и второ, и кај самите доверители. Значи, спомнав јасно почетокот, стечеот економска категорија. Што побрзо и го спомнав и во претходниот разговор со вашата колешка. Што побрзо се согледа негативното работење на компанијата, што побрзо се согледа запаѓањето во криза, дека компанијата запаѓа во криза, што побрзо се сигнализира дека треба да се преземат одредени активности, тоа е подобро да се отпочне со спроведување на
постапка. Дали ќе биде тоа стечена постапка? Дали сега, еве, ние работи сега, предпоставувам и господинот Костовски, ќе го спомне тоа после во разговорот, се работи на нов закон за стечеј, каде што се преферира по сугестија на западните стручњаци и економска, Европска комисија, така натаму, и Светска банка, се преферира сега престечена реорганизација, превентивно реструктурирање и така натаму. Не мора да биде тоа класична стечена постапка, што она што го зборувам, јас и што сите го зборуваат, се гледа на стечајот како бау. Значи, не треба да се гледа како бау, треба да се отпочне што побрзо, што западне во негативна финансиска ситуација должникот, веднаш да се почнат тие активности, за да може да се рестартира, беше спомнато и тоа, реорганизациите кај нас се редкост. Зошто се редкост? При една омаласена компанија, било во финансиска или во било која смисла на зборот, не можеме да размислуваме ние за стечајниот управник да размислува за за реорганизација. Ако капацитетите се обезвреднети, оштетени физички и така натаму, компанијата презадолжена со хипотеки, знаеме тоа, кај банките и така натаму, за каква реорганизација треба да зборуваме, ако не се согласат банките за реорганизација и така натаму. Значи, поентата е, што побрзо се сигнализира за состојбата, како викат и епидемиолозите сега во ова актуелна состојба, што подобро, што побрзо превентивни мерки се превземат, така и во стечајот. Што побрзо се преземат тие превентивни мерки, тоа побрзо ќе биде и подобри квалитети. Да, за ковидо може ќе спаси вакцина нешто, или се, ама кај стечајот вакцини нема. Превентивна е битна. Нема измислено се, уште и мислам дека тешко ќе се измисли, али еве ова е еден апел, една препорака, што сметам и соговорникот во студијата ќе се сложи дека во ова смисла, со оглед дека немаме буквално вакцина да се измисли, дека таа работа долгорочно гледано, а тоа преко едукација, преко обука, мислам дека може да се постигне, свеста и совеста на раководните структури да се подигне. И уште едно само за крај, ако веќе завршуваме, само сакам да демантирам и нек не беше спомнато, и сега. Значи, 240.000 евра награда за стечен управник во Македонија не постои. Некако е во некоја конотација ставено и на вашиот сајт ММС, дека од 2000 до 240.000 евра се движи наградата. Значи, експлицитно демантирам и ставено во контекст на одредена компанија, успешна приказна во Македонија, беше спомната, Фенија навестина, успешна приказна, и не знам зашто тоа не во позитивна смисла треба да се користи како пример, како треба стечените постапки да се... Добро, не е до 240, до колку е? Колку е максимум што го взел некој стечено правилник? Има закон, има правилник, пресметка, има лимит, доколку се надмине тој лимит, не се одобрува наградата. И уште еден контролен механизам кај наградата, ќе ви кажам, кај целокупната работење го кажев, истото тоа е и кај наградата особено. Значи, ја одобрува, пазете, и не може после член на одбор на доверители или некои лидери, што се повикуваат само наречени, да не кажам, вака работеле стечените управници, така работеле. Значи, за целокупното работење, вклучително и наградата, оди на проверка и на одобрување кај одбор на доверители, кај стечениот судија и кај собранието на доверители како највисок орган, затоа што завршната сметка, планот за пресметка, завршната сметка и завршниот извештај го одобруваат собранието на доверители. Така да не може никој да каже дека не знаеле што работел стечениот управник и колку награда добил. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.